Реката Црна, лоцирана во јужниот дел на Македонија, нуди природни услови за конструкција на високи брани и за формирање на водени акумулации за производство на електрична енергија, во исто време нудејќи и можност за наводнување на полјоделските површини во Тиквешкиот регион. Концептот за користење на реката Црна од Скочивир до вливот во реката Вардар вклучува четири хидроелектрани, веќе постоечката Тиквеш, изградба на браните Чебрен и Галиште и изградба на браната Орлов камен. Местото Чебрен е лоцирано кај реката Црна. Делот кај пумпно-акумулационата хидроелектрана Чебрен е најтесниот дел од реката Црна, со соодветни топографски, геолошки и геотехнички карактеристики кои овозможуваат конструкција на висока брана, 192,5 метри, која ќе формира акумулација со волумен од 915 милиони кубни метри. Машинската зграда на пумпно-акумулационата хидроелектрана Чебрен се наоѓа во близина на браната. Три реверзибилни агрегати се инсталирани во електраната, со моќност од по 110,95 мегавати, турбински режим, и по 115,78 мегавати, пумпен режим. Мрежното поврзување со електроенергетскиот систем ќе биде преку далекувод од 400 киловолти и 400-110 киловолтна трафостаница Мариово. Хидроелектраната Чебрен е проектирана со реверзибилни агрегати со инсталирана моќност од 332,8 мегавати во турбински режим и 347,3 мегавати во пумпен режим. Хидроелектраната Чебрен ќе се користи како вршна хидроелектрана. Предвидената инвестиција за изградба на хидроелектраната изнесува 338 милиони 381 илјада евра. За подобра работа на реверзибилните агрегати на хидроелектраната Чебрен, низводно од браната Чебрен, се предвидува изградба на браната Орлов камен. Локацијата на која ќе биде изградена браната Галиште се наоѓа во средишниот дел од текот на реката Црна, на почетокот на постоечката акумулација Тиквеш. Браната ќе биде камено-насипна, со централно јадро од глина. Изградбата на браната Галиште ќе формира акумулација со волумен од 344 милиони кубни метри. Приодот до браната ќе биде преку патот Прилеп, Расимбегов мост, село Витолиште. Од селото Витолиште до насипот на браната ќе биде изграден нов пат со вкупна должина од 20 километри, како и пристапен пат од насипот на браната до хидроелектраната со вкупна должина од 2 километра. Овие патишта се наоѓаат на десниот брег на реката. Хидроелектраната Галиште е проектирана со конвенционални агрегати и инсталирана моќност од 193,5 мегавати. Оваа хидроелектрана ќе се користи како вршна хидроелектрана со просечно годишно производство од 262,5 гигават часови. Проценката на инвестицијата за изградба на хидроелектраната изнесува 200 милиони 241 илјада евра. Постоечкиот потенцијал на реката Црна досега се користеше само во долниот дел, со постоечката брана и хидроелектраната Тиквеш. Со изградбата на Чебрен и Галиште, потенцијалот на оваа река максимално ќе се искористи. Вкупната инсталирана моќност ќе изнесува 640,5 мегавати, а годишното производство 1286,5 гигават часови.